Здраво, здраво. Уште едно издание на Готвиме со Левел. Денеска на мени чорба со компир, морков прас и, се разбира, една интересна смеса од кикирики, семки од тиква и сончоглед. Прво ги лупиме компирите, еден и пол компир, отприлика, зависи од големината. Потоа ставам младо лукче, може и стар лук, во зависност што имате во фрижидерот или дома. Обично користам оние работи кои што веќе ги имам, а не знам да купувам помалку, купувам повеќе, како што и со морковите во овие рецепти во сите користев морков, бидејќи купив 1 килограм моркови. И како што реков, ставам компир, малку младо лукче, кромит, морков и прас. Сето ова се сецка, се става да зоврие, зачини како и стандард, вегетичка или каков и да било друг зачин, сол по желба, сушен макдонос ставам, бидејќи таков и имам, и се остава чорбата да врие одреден временски период, сами ќе приметите по компирите и по морковот кога се варени, значи некаде повеќе од 35-40 минути, и ставам во апаратот за мелење, ставам кикирики, семки од сончоглед и од тиква, ги мелам и ги додавам во супата. Навистина превкусна супа. Забележавте во овие неколку рецепти дека секогаш користам она што имам дома, ги измислувам овие рецепти, не се некои стандардни рецепти кои што веќе ги користат луѓето, меѓутоа се навистина превкусни и во овој период на пости се и здрава храна. Убав апетит! Вршиме онлайн обука за деца и возрасни. Левел едукативен центар.